ќе имаме вакви храбри луѓе тоа. Возбуден, на раб да пушти солци. Долги години работел во УБК, а познат по бомбици. Но Ѓоко Лазаревски и неговиот колега Звонко Костовски се заборавени и незгрижени. Нивниот труд го откри делото на Горан Груевски и Никола Бошковски, нелегалното прислушување, зашто е отворен предметот тврди на Таргет. Сега сфаќаат дека обвинетите, поранешни началници од петата управа, се подобро заштитени од нив, а аболицијата им важи и во Грција, каде Груевски и Бошковски се на слобода. Приметувате дека некои жестоко се бори за тие луѓе, да ги спаси, да ги заштити, да им обезбеди логистика. Значи, а ние сме, да речеме, сами. Нивните материјали сегашниот премиер Заев ги презентираше како бомби, а во кабинетот на Заев како советник е и Верушевски, четвртиот протагонист во целата политичка драма наречена «Вистината за Македонија». Заев во март 2015 ги нарече Лазаревски и Костовски патриоти. Прашањето беше дали оттогаш ги контактирал. Не. И додека дома се без работа, иако сака да се вратат во МВР, а Лазаревски вели дека размислува и да конкурира за директор на новоформираната ОТА, од Европа им стигаат признанија. Лазаревски и Звонко Костовски се меѓу пете номинирани за првата награда за укажувачи новинари и бранители на правото за информирање во Европскиот парламент. Македонските свиркачи кои ги заштитија бомбите се номинирани покрај Жулијан Асанш од Викиликс, убиениот словачки новинар Јан Куцијак и познатите европски свиркачи Марија Ефимова и Рафаел Халет. Костовски денеска не се појави јавно. Немаме никаква заштита, објасни Лазаревски. И што ќе се случи кога нема да кога на крајот на криштата овој случај ќе се заборави, а некој што сака да се освети, може би се уште тоа го планира и во него тоа тле. Ние на вистина мораме сега се движиме вртејќи ја главата лево-десно да видиме кој е во близина, кој не гледа. Едноставно не се чувствуваме слободно, а знаеме дека исто така никој не заштитува. Но законот предвидува институционална заштита за безбедноста на укажувачите. И тука имаме веќе сериозна и правна и животна и лична ситуација со која што треба да се позанимаваат повеќе институции. Транспаренси и двајца новинари ги предложија за наградите, а во образложението стои дека Лазаревски и Костовски откриле прислушување на 20.000 политички опоненти на екс-премиерот Груевски, што доведе до негова оставка.